Да, ова беше разговорот со универзитетскиот професор Ана Чупеска, а сега почнуваме со дебатниот дел, со разговорот со новинарот Виктор Канзуров, кога го вклучуваме директно од Софија. Господине Канзуров, добар ден, добро утро. Прво само да видиме, бидејќи сме онлайн, како е линијата, се слушаме, се окей? Мислам дека се е во најдобар ред. Добро утро, добар ден од Софија. Да, добро е. Не сме гостувале некое време. Вие ги прифаќате нашите повици секогаш за Студио 10. Така да, добро е, еве, имаме сега нови актуелности, се разбира, последните бранувања, реакции доаѓаат после ова честување за Мара Бунева во Скопје и европратеникот Ангел Џамбаски кој ги направи најголемите реакции. Имаше и една реакција од Македонското министерство за надворешни работи после неговите изјави. Еве да почнеме со тоа, со ваш коментар. Ангел Џамбаски од Скопје извика да живее бугарската нација, нели, од Софија до Охрид, до Преспа, до Албанија, како што кажа, и она што беше, да речеме, најконтроверзно, да живее бугарска Македонија, вели Џамбаски. Како го коментирате тоа? Видете, овде во Бугарија речиси практично нема никаков интерес темата за односите меѓу Република Бугарија и Република Северна Македонија, така што јас во текот на изминатите 2 дена практично по бугарските телевизии, основните бугарски телевизии, не видов ниту една вест поврзана со тоа чествување на годишнината од смртта на Мара Бунева. Во некои сајтови на некои печатени медиуми од Софија видов 2-3 видеа. Јас ова што го цитирате како зборови на европратеникот Џамбаски не го слушнав, дека Македонија е бугарска или тоа да живее бугарската нација, односно сите припадници на бугарската нација каде и да живеат. Тоа го слушнав, но некоја категорично негово тврдење дека јас сум далеку од негов адвокат, мислам тотално различен идеолошки светоглед имаме, но не кажа такво нешто. Точно тоа видео каде што беше неговото обраќање пред присутните на кеот на реката Вардар, не го чув, но еве и да имало... Се извинувам, го напишал, само да појаснам, го напишал. Да, тоа не сум го прочитал. Значи, веројатно по настанот го напишал на Facebook. Го напишал, да, не го кажа, го напишал на Facebook. Тоа не сум го прочитал, инаку тие од неговата партија кога ги прашуваат овде новинарите во Бугарија што сакате да кажете со тоа Македонија е бугарска, тие велат па Пиринска Македонија е бугарска, нели сега. Може би малку сакаат неумесен мајтап да прават, но основната порака треба да биде дека таа партија има помалку од 1% поддршка дури од тој многу минимален процент луѓе што излегуваат на гласање тука во Бугарија. Тоа е опозициона партија, така што еве и некои поекстремни изјави ако има од некои политички партии во Бугарија, тоа се помаргинални партии и не одразуваат позицијата на бугарското општество. Мислам, еве, денес конкретно утринските програми на бугарските телевизии видов дека се со продолжено траење поради тоа што председателот Радев го даде денес пред некој час практично третиот мандат за составување на влада на Бугарската социјалистичка партија, тоа се бившите комунисти, значи пандан на партијата на премиерот Ковачевски во Македонија, и аналитичари во студијата само со тоа се занимаваат. Не само денес, изминатите денови. Мислам да прашате некој дури новинар во Бугарија, нема да знае што се случило во саботата, мислам беше пред 2 дена во Скопје. Да, добро, ќе се навратиме за ова што го спомнавте за влада во Бугарија повторно, бидејќи тоа е доста актуелно и тоа се следи тука, можам да кажам, во Македонија во континуитет тоа прашање. Значи, ова е интересно што го кажавте за Џамбаски, бидејќи знаете како е перцепцијата тука во јавноста.
кога Ангел Џамбаски ќе каже или ќе напише без разлика такво нешто, тука јавноста има перцепција дека тоа е бугарски став, дека тоа доаѓа од Бугарија, дека Ангел Џамбаски е европратеник и перцепцијата е дека тоа е, еве, дошол некој бугарски пратеник, бугарска партија среде Скопје и вели Македонија е бугарска. Но доколку ја анализираме состојбата како што вие ја анализирате, значи тоа е далеко од тоа дека може да се каже дека тоа е став на еден мејнстрим став на бугарската јавност. Да, не, дури и партијата на европратеникот Џамбаски нема проблем со тоа дека денес веќе има македонски идентитет. Значи, дури и тие, јас практично не можам да најдам политичка партија која го оспорува тоа. Така што мислам дека и во овој случај повеќе проблемот е во Република Северна Македонија, бидејќи вака некоја извадена од контекст изјава или некогаш и од одредени бугарски политичари се кажуваат недоветни изјави и во однос на македонското прашање, тоа нели нема никаква смисла да го негираме, но со тоа општеството во Република Северна Македонија некако како да сака да го избегне реалниот проблем во односите меѓу двете држави, а тоа е поврзано со толкувањата на историјата. Еве, јас на пример сега ќе го цитирам некогашниот премиер на Македонија Љупчо Ѓоргиевски, кој на шега по повод ова чествување и односот на, би си дозволив да кажам, на повеќето граѓани на Република Северна Македонија кои колку толку ги интересира оваа тема, тој предложи на шега, а мислам дека дури не е и сосема на шега и јас го поддржувам во тоа, да се изгради еден паметник на Велимир Прелич, некогашниот правен советник на Скопската област, кога Вардарска Македонија е под српско робство и под српска асимилација, затоа што излегува дека поголем проблем е хероината Мара Бунева, нејзиниот идентитет, нејзината борба, отколку дејноста на Велимир Прелич. Значи, нашиот проблем е ние некако да откриеме како мнозинскиот дел од населението на Република Северна Македонија, кое денес веќе има македонски етнички идентитет, како се случило за период од помалку од 100 години од еден идентитет, не зборувам само етнички, туку и социокултурен идентитет, културолошки идентитет, од една позиција повеќе да ја сака Мара Бунева и нејзините идеи, независно дали се согласува со тие методи на борба, со такви актови како што бил нејзиниот, нели, убиство и потоа самоубиство, сега да е поблизок до позициите на великосрбинот и асимилатор Велимир Прелич, и тука ги ставам не само македонците, туку и политичките партии на етничките албанци во Република Северна Македонија, кои некогаш ми се чини дека го водат орото со антибугарските изјави, со поддршката на конфронтацијата меѓу Бугарија и Република Северна Македонија, и тука ги вклучувам дури и тие така наричени аналитичари етнички албанци кои во скопските телевизии се појавуваат. Значи, ако знаеме дека режимот меѓу двете светски војни во Вардарска Македонија бил великосрпски, тој не бил само антибугарски или да речеме антимакедонски во смисла против независна Македонија, тој бил и антиалбански. Така што навистина јас не знам нашите сограѓани албанци во Република Северна Македонија што сакаат. Дали Прелич го сакаат, Милошевиќ, голема Албанија, Република Северна Македонија како трета албанска добро, тие држава. Предпоставам дека го почитуваат идентитетот на своите сограѓани и го поддржуваат. Тоа е, господине Канзуров, јас го поддржувам тој идентитет. И бугарското општество го поддржува. Да, видите, јас и вие многу често сме дебатирале на оваа тема, ќе се не би сакал сега повторно да се навратиме на истите тие работи околу историјата премногу, иако е неизбежно, се разбира. Само сакам еве една мала забелешка за оваа теза која кажувате, а која на некој начин преовладува во бугарската политика, тоа е да речеме
просрпското влијание врз Македонија, зошто македонците, да речеме, и го избегнуваат бугарското, а го сакаат српското влијание, да речеме, таа е тезата која отприлика провеува еве и низ вашиот став, но видите, јас мислам дека одговорот е многу едноставен. Едноставно, србите не ги негираат македонците, македонскиот идентитет ниту историски, ниту никако, додека од Бугарија, еве ова што го кажувате, има негирање и тоа отворено негирање. Мислам дека тоа е природна реакција, тоа воопшто не е точно. Значи Бугарија не го негира идентитетот на македонците, но историјата ја негира, да. Пропаганда, па и Србија исто толку, ако не и повеќе ја негира историјата, таа југокомунистичката на Тито историјата. Затоа што српската историографија тврди дека македонците се комунистичка нација создадена од Тито по 44 година. Каква разлика има од тоа до најекстремните? Па не би кажал дека српската историја тоа го тврди, мислам дека е неточно. Тоа го тврди, еве пуштете секоја српска телевизиска емисија која е телевизија која е лојална на пример на председателот Вучич и на неговата српска напредна партија, го кажува тоа дека македонците се создадени на антисрпска и на антибугарска основа. Да, тоа се изјави на српски националисти, но не е официјална позиција, видете кога. Но не е официјална позиција, сакам да кажам. Кога се смени името на една белградска улица која се нарекуваше Гоце Делчев, образложението од официјалните власти, кои и на градско и на државно ниво се од владеачката Српска напредна партија, беше дека тој е бугарин, дека Гоце Делчев е бугарин и дека Гоце Делчев бил член на ВМРО, која била антисрпска бугарска организација. Така што нема никаква разлика. А инаку мене, јас воопшто веќе не се занимавам, ниту бугарите преовладувачки како народ, дури би рекол и самите бугари од Република Северна Македонија, со тоа македонците кого сакаат. Нели? Тоа некој може ли мене да ми каже јас дали да ја сакам жена ми или не? Тоа сте апсолутно во право, да. Љубов кон србите, а сега веќе и кон албанците е легитимно право на денешниот македонски народ. Само сакам да кажам, никој да не прави улави дека српската историографија го тврди тоа што го тврди историографијата на Република Северна Македонија. Тоа воопшто не е точно. Не, ама видите, знаете, се извинувам. Секој ден во телевизиите. Се извинувам, знаете зошто мислам дека не ја правиме разликата. Едно се неофицијални тврдења или мислења или ставови на српски поедини аналитичари, политичари и така натаму, а друго е официјална историја, бидејќи официјалната македонска историја и официјалната српска историја се идентични, тоа е истата историја. Не се идентични. Таа е пишувана во Југославија. Не се идентични. Па идентични се како не се. Видете, од сите се извинувам, и во Србија се учеше дека Гоце Делчев е македонски револуционер и така натаму, и Линденското востание, идентична историја. Видете, господине, добро во ред Титова Југославија, но тоа и идентична историјата сакам да кажам. ДНС на како да речам на Србија, се извинам само што ова, Србија нема став во српското собрание како што имаше бугарското резолуција дека македонците се измислена нација до 45-та и така натаму, не постои тако нешто. Таков став има и српското собрание, кое точно благодарам за ова што ме потсетивте да го кажам. Српското собрание, парламент или скупштина со закон ги израмни четниците, тоест југословенската војска во татковината на Дража Михајловиќ. А Дража Михајловиќ нели го признавал македонскиот етнички идентитет, така? Сега да се пошегувам и јас како. Добро, но сега малку тоа е веќе инаку само да не останеме недоразбрани. Денес на гробот на Титова Југославија има 7 самостојни држави. Од тие 7 самостојни држави, Србија е убедливо, без конкуренција, најантијугословенската и најантититоистичката држава. Така што историскиот расказ во Србија е променет. Во Србија дури и комунистичкиот систем беше инсталиран вештачки на сила, бидејќи не зборувам за српскиот народ во бивша Југославија, но во самата Србија речиси никакво партизанско движење немаше. Особено во 1941 година. Знаете што е Србија денес good guys или добрите момчиња се четниците на Дража Михајловиќ. Да,
партизаните се сметаат за предавници. Тоа за Така жал што денешниот етнички македонец од Скопје, Тетово, Битола, Куманово да не ми продава магла, дека Србија нешто признавала. Да, Дури би рекол Бугарија повеќе признава. За жал ако одиме во детали. Да, за жал тоа сте во право, за четниците апсолутно, таму има рехабилитација на ликот и делото на Дража Михаловиќ, тоа сте во право, но еве повторно ќе ве прашам за перцепцијата. За време на корона кризата, нели, Вучич даваше вакцини на Македонија, Вучич и помагаше. Секој, не знам дали го приметувате вокабуларот на Вучич, тој вели братскиот македонски народ. Исклучиво го употреба тој вокабулар и се извинам уште ова само. И анкетите во Македонија покажуваат дека македонците убедливо сметаат дека србите им се најголеми пријатели на Балканот. Додека за Бугарија знаеме што мислам. Да, ама добро, тогаш нека се разграничат од Гоце Делчев, Христо Татарчев, Иван Хаджи Николов, Ѓорче Петров, Јанеса. Тие воделе војна против српските чети во Македонија. Значи, ете, јас го прифаќам тоа. Денес македонците поблизок им е српскиот народ. Океј, јас немам ништо против Србија и српскиот народ. Дури Бугарија и Србија може да се каже дека доста добри односи има. Бугарија и Грција исто така. Не е тоа најискрено, нели? Но се надминуваат недоразбирањата од минатото. Многу српски туристи доаѓаат во Бугарија, бугарски во Белград и во други градови на Србија, во пограничните реони. Нема никаков проблем. Само што денешниот македонец е различен од тоа каков македонец бил Гоце Делчев. Тоа треба да се изјасни. А инаку и Бугарија во текот на кризата помагаше. Знаете дека Бугарија е членка на Европската унија и дури ги прекрши правилата во рамките на Европската унија. Нејзините дипломатско-конзуларни представништва работеа и за државјани на Република Северна Македонија. Главно преку Софискиот аеродром се евакуира од западноевропскиот прекуокеански држави, значи зборувам не само бугарски граѓани, туку и државјани на Република Северна Македонија, меѓу нив сигурно еден куп патолошки антибугари, Бугарија нив ги враќаше. Значи, таа не беше принудена тоа да го прави, дури го прекрши правилото. Амбасадите и конзулатите бугарски работеа вонредно и за државјани на Република Северна Македонија. И главниот товар на таа работа беше во амбасадата на Република Северна Македонија во Софија. Никаква награда не добија тие службеници во амбасадата на Република Северна Македонија, кои практично не спиеа во тој период на пандемијата. И се јавуваа во текот на секој час во текот на едно деноноќие на своите бугарски колеги кои се наоѓаа во амбасадите и конзулатите на Република Бугарија ширум светот. Тоа воопшто не беше одразено во медиумите во Република Северна Македонија. Значи тоа љубов, омраза или како и да ги наречеме е нешто внатрешно и денешната ситуација, тој што ја мрази Бугарија, ја сака Србија, си ја објаснува на база на неговите емоции, а не на база на нешто реално. Добро, и на база на постапките сега, мора да бидеме реални. Бугарија ја блокираше Македонија, Србија напротив не ја блокира за ништо. Северна Македонија цар Душан, како главен темел на нејзиниот идентитет, или крали Марко Мрњавчевиќ, или Волкашин Мрњавчевиќ, нели, кои се Срби од Херцеговина, најверојатно, или да земе да присвојува се што е српско културно-историско наследство и Србија ќе реагира на истиот начин како но сега тоа да не навлегуваме во што реагираше Грција за она културно-историско наследство од пред нашата ера. Добро, но тоа е едноставно денешниот македонски идентитет е компатибилен со тоа србофилство, а не е компатибилен со бугарофилството, да речеме, или со едни нормални односи. Добро, веројатно има влијание, значи живењето во една заедничка држава 50 години заедно и сето тоа нормално дека мора да има влијание, невозможно е да нема, но сепак вие цело време го избегнувате фактот дека Бугарија стави блокада на земјави. Не може да има иста перцепција, господине Канзуров, невозможно е. Како да не стави блокада на таа? Добро, но не навлегуваме сега во причините, но тоа е фактичка состојба и невозможно е, значи државјаните на земјава да ја сакаат земјата која ги блокира, едноставно тоа е, не знам, апсурд би било.
Нека не ја сакаат нивно право, ама тоа не значи дека бугарскиот народ е глупав и ќе трпи некој да му вика дека Гоце Делчев не знаел што сака или дека се запишал бугарин затоа што требало да биде кандидат за бугарски пасош или не знам зашто. Добро, еве јас да кажам дека не сме ненормални. Јас да кажам дека еве 30 години помина од независноста на Македонија, ништо не е променето. Јас значи видете, јас сум доживеал со жена ми, сме биле пцуени во центарот на Скопје само затоа што некој не слушнал дека зборуваме бугарски литературен јазик. Не ме препознал мене кој сум, што сум, тој човек. И тоа не е една ситуација и колку други бугари и од Република Северна Македонија и од Бугарија го имаат доживеано тоа. Па што сме ние? Значи што треба боксерски вреќи да ви бидеме? Но видите, видите, во приказнава бугарите се агресор кон македонската нација. Тие 70 години имаат став дека македонците не постојат. Не може не знам како Тито и Лазар Колишевски се агресори, тоест Лазар Колишевски не толку, затоа што Лазар Колишевски убаво рече Гоце Делчев е еден обичен бугарин. Ма како може да е Тито агресор кога Ману е создадена, кога се извинувам. Затоа што Ѓорче Петров, кој бил градоначалник на Драма во Беломорска Егејска Македонија и член на, односно вработен во Министерството за надворешни работи на Бугарија, дури изработувал книги за етногеографијата на Македонија и основното население го нарекувал бугарско, сега има населба и општина во Скопје што се вика Ѓорче Петров и официјалниот историски расказ, дури и преку онаа глупава драма Црнила на Коле Чашуле, го представува Ѓорче Петров како етнички македонец кој се борел против бугарите, Тодор Александров и другите од неговото. Не, знаете што? Тоа не е ли агресија? Овие ваши идентитет на човек. Овие ваши тези се тези кои се обидуваат да докажат некаков наратив. Тоа е теза на Србија, господине. Само да кажеме ево, фактите се следни. Јас ќе кажам факти и аргументи. Значи, што велите за Тито. Тогаш е создадена Македонската академија на науки и уметности, Македонска радиотелевизија, Македонски театар, Македонска опера и балет, кодифициране македонскиот јазик, литература, граматика и така натаму. И сега вие велите Тито е агресор за македонската нација, окей, а бугарите кои имаат официјален став дека македонците не постојат, дека се измислена, дека се вештачка нација, вие сакате овие да ги сметаат за агресори, а овие дека за пријатели. Мислам, таква замена на тези не е можна. Добро, еве сега да речеме, јас сум по потекло од Беломорска Македонија и нели во неврзани разговори тие луѓе во Македонија ги викаат како мене егејци, така? Да. И мислам дека секој еден егеец, чувајќи ме и мене, е многу радосен, среќен што е егеец. Тоа е еден силен регионален патриотизам го имаме ние егејците со тоа. Сега замислете во некоја иднина некој да создаде егејска нација и од тој силен регионализам додека егејците се еве веќе дел од македонската нација претежно, тој нивен силен регионализам да го толкува дека егејците се бореле против македонците. Или да, например, од некој неписмен комунист, кога доаѓале првите бегалци од Егејска Македонија, во графата народност, по грешка ги запишувал народност егеец, а немало таква народност. Па доколку од такви исклучоци од правилото да создаваме правило, нели како ќе се случува во иднина. Јас само сакам пластично да ви објаснам дека Гоце Делчев и Ѓорче Петров и Јане Сандански не се бореле за етничка македонска академија. Туку се бореле како бугари и имале силно развиен регионален македонски идентитет и патриотизам. Сега не е проблем што денес има таква академија, вие рековте и опера и балет, со Преспанскиот договор веќе поинаку се нарекува. Добро, зборувавме историски, да. Не е случајно, но просто треба да кажете дека Гоце Делчев и Ѓорче Петров биле нешто друго. И така ќе се најдеме, еве ќе се прегрнеме, ќе се гушнеме, ќе се засакаме бугарите и македонците. Без тоа, разбирате, дури најумерениот бугарин мисли дека Република Северна Македонија си прави мајтап со него. Добро, сега повторно навлегуваме во тоа дали се работи за
етнички, регионален идентитет. Јас кажав дека не сакам да не лгуваме во тоа, но невозможно е, ми се чини. Можете ли ова да ни објасните, бидејќи е актуелно, а се повторува секоја година? Значи, таа фама околу Мара Бунева, што е фамата? Зошто Мара Бунева е неприфатена во Македонија, а прифатена од Бугарија? Значи, прво една исправка, во Бугарија денес многу мал дел луѓе се интересираат за македонското прашање и верувајте, ако дојдете во Софија со телевизиска камера и микрофони, направите анкета по случаен избор од граѓани, од минувачи, мислам дека поголемиот дел, ако не и некаде 80-90% нема да знаат која е Мара Бунева. Тоа е едно, а второ е затоа што во време на социјалистичка Југославија, поради тоа негување на братството и единството на југословенските народи и народности, периодот, великосрпскиот период меѓу двете светски војни беше критикуван, но многу благо. И беше основниот фокус беше, нели се сеќавате и вие, дека тоа била великосрпска буржоазија, значи пак една идеолошка компонента се става. Па дори не знам, не дали се користеше термин великосрпска, цело беше во историите тоа како кралство Југославија само опишано. Да, кралство Југославија, кралство, но беше негативно третирано. Па да, но имате право, прилично благо, да. Да, така сме го учеле и веројатно тие лица што тогаш ја воделе битката против великосрпскиот режим во Вардарска Македонија и великогрчкиот во Беломорска Македонија, некако беше решено на официјално ниво, тоа беше еднопартиски систем, да не се чепка тоа прашање толку многу. И од друга страна, за потребите на официјалниот историски расказ или историски наратив, меѓу двете светски војни, левицата во македонското ослободително движење требаше да биде представена како добрата страна и тие битки меѓу левите и десните се представуваа како меѓуетнички битки. Иако, например, до 1934 година, кога звенарскиот режим во Бугарија го забранува ВМРО, на Ванчо Михајлов, до тој период ВМРО на Тодор Александров и на Ванчо Михајлов има многу недоразбирања со левите движења, но тие не се на етничка основа, не биле на етничка основа до тој период. А нам ни беше представено дека било на етничка основа и затоа овие лица како Тодор Александров, Ванчо Михајлов, Мара Бунева некако се сметаа како контрапункт на овие македонски бугари кои биле со леви идеи и подоцна некои од нив станале комунисти, како Димитар Влахов, Димо Хаджидимов, Арсени Јовков. Значи, тој комплет историски личности ни беа представувани како позитивно, но прикривајќи го нивниот бугарски етнички идентитет. Еве и ВМРО Обединета, која се смета за позитивна организација во Република Северна Македонија, и таа во книгата Предавниците на македонското дело во средината на 20-тите години, каде што под предавници ги смета овие десните структури, исто вели дека мнозинскиот народ во Македонија е со бугарски етнички идентитет и ги критикува буржоазиите на Бугарија, Грција и Србија поради нивните великодржавни. Значи, вие, колку што ви разбирам тезата, мислите дека еве во југословенската историографија Мара Бунева е тргната бидејќи била десничар, тоа е отприлика причина? Бидејќи била, да, на ВМРО на Ванчо Михајлов, да. Од таа причина. Ние ги учевме како позитивни комунистите или тие што биле предвесници на левичарите. Да. Добро, јас само сакам како една дигресија тука да кажам дека тука околу новогодишните празници јас бев во Бугарија, бев во Сандански и можам да кажам дека се разбира дека според говорот сите со кои искомуницирав, а се движев неколку дена низ градот, комуницирав нормално, дека веднаш препознаваа од каде сум без да ме праша јасно име, дека буквално никој ништо не ме праша околу Македонија, македонското прашање и си поминав навистина прекрасно, супер и им препорачувам на сите кои можат да отидат во тој мал прекрасен град, навистина убаво среден, чист, убав, дотеран, прекрасно место за помин.
Господине Канзуров, малку за актуелната политичка ситуација, се чини дека Бугарија не може да излезе од таа една перманентна политичка криза или неможност да создаде влада. Председателот Радев, како што вие го кажавте, го даде сега мандатот на социјалистите, но ми се чини дека и тие нема да успеат според политичката констелација. Да ви кажам, најверојатно нема да успеат, но тука сакам да акцентирам на една работа. Од тие политички партии што имаат пратенички групи во Народното собрание на Република Бугарија, при ваква ситуација прво мандатот се дава на најмногу бројната пратеничка група, потоа на таа што е втора по бројност. За давање трет мандат, евентуален, ако првите две не успеат, а првите две не успеа, значи ГЕРБ и ја продолжуваме промената, председателот има право по негов избор, во случајот председателот Радев, да даде мандат не точно на таа што има по бројност е трета пратеничка група, туку можеби на таа пратеничка група која има најмногу шанси да состави влада или правителство. Сега тука, бидејќи од ГЕРБ, од политичката партија ГЕРБ на некогашниот премиер Борисов, дава доста изјави дека можат да поддржат мандат на Демократска Бугарија, тоа е партијата на председател нејзине Христо Иванов, по линија на иако имаат толку недоразбирања и се опоненти, но по линија на еден евроатлантски курс на државата. И сега јас не можеме да гатаме ако бил мандатот даден на Демократска Бугарија дали ќе се реализираше, но секако многу повеќе шанси би имало отколку на БСП, на социјалистите да се даде. Значи ова е според мене, а и според многу други аналитичари тука во Бугарија, намерен чекор на председателот Радев за до крај да ја узурпира власта во државата, затоа што службените влади се негови, под негова контрола. И ние практично живееме еден неофицијален председателски систем тука, уште за цар да се прогласи, еве оној клубот во Охрид, наместо цар Борис III, клуб Румен Радев да се. Добро, како не ми е јасно, бидејќи ова трети избори беа, ако не грешам, да речеме... Да, дури ако не се и повеќе. И повеќе на некој начин неуспешни, да речеме, во неуспешно да се создаде влада. Како кај овие партии не преовладе некаков разум да кажат, добро, ајде да се оставиме некаква влада за државата да функционира. Да речеме, кај ГЕРБ и промените продолжуваат да постигнат некаков консензус, иако им ги следам ставовите, зошто не сакаат, иако ГЕРБ тука има најмало проблеми се чини, другите имаат повеќе, како не преовладее некаков разум за државност, за тоа, па да создадат влада, туку едноставно повторно да во избори. Па веројатно тие што се водечки луѓе на тие партии се финансиски добро нафатирани и не име гајле за државниот интерес, но освен тоа факт е дека некако не знам колку избори веќе поред се случува тие партии што стануваат застапени во парламентот некако толку имаат недоразбирање и дури би рекол и омраза во меѓусебните односи и нема како да се случи тоа. Јас дури не сум оптимист, еве и ова веќе почна 2023 година, најверојатно ќе има пак предвремени избори. Знаете дека процентот на луѓе што излегуваат на гласање од избори на избори е се помал и помал. Значи практично некако во ќорсокак се наоѓа во тој сегмент бугарското политичко живење. Еве да речеме сега ако има избори, јас мислам конфигурацијата во парламентот пак ќе биде таква што резултат на тоа ќе биде фактот што нема да може да се состави влада, а тоа му одговара на председателот Радев. Тој е сега
како да кажам, водечка личност во политиката, иако според Уставот на Република Бугарија, неговата роља е повеќе церемонијална. Не толку како председателската функција во Република Северна Македонија, но пак не е ова САД или Франција, немаме председателски систем во Бугарија и тој намерно дури влегува некогаш и во непотребни конфронтации со БСП, тотално во студени односи се, иако таа партија го кандидираше 2016 година, кога ги доби првите избори. Вториот пат веќе беше, односите им беа веќе во негативна линија, но пак го поддржаа. Мислам дека тој како председател во рамките на неговите овластувања и некако тука медиумите, знаете, не се многу за пофалба, како да ви кажам, слично како во Македонија, дури можеби и повеќе се ориентираат од тоа како ќе дувне ветерот. И некако мислам дека нема доволно критичен однос кон ова негово самовластие. Бугарските медиуми се на многу ниска позиција на тоа рангирање. Дури мислам европско и светско, дури мислам дека и Република Северна Македонија, која е далеку од земја што може да се пофали со слобода на медиуми, на некое место повисоко и во магепсан круг се вртиме, а не заборавајте дека и тие малку луѓе што гласаат за тие партии, на пример за партијата на Кирил Петков, ја продолжуваме промената или како веќе на македонски се вика. Промените продолжуваат. Промените продолжуваат, да, тие имаат многу негативно мислење за ГЕРБ. Овие што гласаат за ГЕРБ, за партијата на Петков имаат негативно мислење, така ако се создаде некаков сојуз, тие ќе ги загубат и досегашните гласачи што ги имаат. Добро, има ли од бугарските реномирани експерти некаков предлог за решавање на оваа криза кој би бил издржан? Постои ли такво нешто барем? Па еве ова вие што го кажувате, го кажуваат дека треба некаков консензус во интерес на државата да се најде, но тоа го кажуваат луѓе одстрана, аналитичари, новинари, некој коментатор. На самите партии не име гајле, видете тие што се, да, добро, малку е ризик дали ако има предвремени избори пак ќе бидат пратеници, депутати, но тие финансиски се консолидирани и просто не име гајле за животот на обичниот бугарски граѓани. Тука има инфлација, цените се зголемуваат, нешто пред една година една кошница што сте можеле да купите, сега речи си двојно повеќе пари требаат и не претерувам. Но ете, за жал голем дел од бугарската нација се има иселено во странство, претежно во земјите на Европската Унија и особено тие првите да кажам, дали да ги наречаме мигранти, не би ги нарекол гастарбајтери, не се гастарбајтери, тие најверојатно нема да се вратат постојано, а тоа е срцето на бугарската нација си отиде. Значи, интелигенцијата и веројатно тие луѓе што гледаат дека овде не можат да трпат вакви политичари како дали Радев, дали Борисов, дали овие од другите партии, едноставно оставено е на оние граѓани кои може да видат во Радев некаков спасител или во Петков или во Борисов, а тоа е далеко од нивото на политичарите што некогаш на Бугарија ги имала. Да, ова ми е ко за крај вака еден заклучок, ми е интересно работите кои ги кажавте господине Казуров опишувајќи ја политичката ситуација во Бугарија, немањето консензус помеѓу политичките партии, ова што го кажавте за потрошувачката кошничка дека е дупло зголемена, за иселувањето на луѓето од Бугарија, за нафатираноста на политичарите, слободно тргнете го Бугарија, ставете Македонија, идентично е. И многу би било подобро да кога ќе се тргне маглата од таа висока политика, кога луѓето ќе видат дека буквално е исто, дека исти се слични или слични се проблемите на обичниот граѓанин, дека тогаш многу подобро ќе соработуваат и ќе се идентификуваат едни со други и многу е подобар таков јазик на комуникација. Ми се чини кога ќе се види дека луѓето се луѓе, секаде ги имаат
истите проблеми. Се согласувам, апсолутно, се согласувам. Но треба малку побунтовни кон политичарите да бидеме во двете земји. Да. Господине Канзуров, ви благодарам за ова интервју. Благодарам и јас и поздрав на моето родно Скопје и на Македонија. Да, Виктор Канзуров од Софија го вклучивме за актуелните македонско-бугарски прашања. Одиме со еден блок на реклами и продолжуваме со уште една актуелна тема. Тоа е состојбата со уличните кучиња. Ке разговараме со Елена Пипонска од Анима Мунди.